Појавни од повик на Министерството за образование и наука и ЕИСИС Академија на Централноевропски училишта на тема «Секој поединец е значен, заедно до социјална инклузија». Проектот на основното училиште Кочо Рацин, насловен како «Едно сонце за сите», еден од 40-те најквалитетни избрани проекти, од вкупно 122 проекти од 15 држави во Централна Европа. Проектот ќе се реализира со тим на ученици од 8 и 9 одделени од месец мај до месец декември 2017-та во соработка со Регионален центар за лица со интелектуална попреченост Порака Наша и Националниот ромски центар. По проектот го осмисливме заедно со библиотекарот на училиштето Ивана Ѓорѓиевска и ќе соработуваме со предметни наставници по македонски и англиски јазик од нашето училиште, како и колегата по ликовно образование Далибор, а секако дека реализатори на проектот се нашите ученици од 8 и 9 одделение. Целта на нашиот проект, впрочем, е со заеднички активности до социјална инклузија. Преку нашите реализирани активности, ние всушност сакаме да ја мотивираме и информираме јавноста за поширока инклузија на ромското население и на лицата со интелектуална попреченост. Нашите ученици, заедно со дечињата и штетениците, ќе учествуваат во низа заеднички активности и ќе соработуваат преку интерактивни игри и настани. Реализација на проектот започнува во месец мај со музичка манифестација. Во септември ќе се одржи литературен конкурс на тема «Едно сонце за сите» на македонски, ромски и албански јазик. Во октомври ќе се одржи заедничка ликовна работилница, предвидена и посета на меморијалната спомен куќа на мајка Тереза. Потоа мешани групи од ученици на заедничка спортска активност ќе спортуваат и ќе се надпреваруваат. За месец ноември е предвидено изработка на видео и како финален производ од сите настани во месец декември ќе се изработи брошура која ќе биде промовирана на отворен ден за родители и граѓани во училиштето. Како едно заокружување на целиот проект, планираме од сите изработки на учениците, цртежи, песни, поеми, едно сонце за сите и се што опфаќа овој проект, да уредиме едно сончево катче или Sunny Corner во еден од ходниците на нашето училиште. Ученици од 8 и 9 одделение веќе се подготвуваат за реализација на проектот и активностите предвидени за месец мај. Да, во подготовка е музичка манифестација која ќе се одржи на 31 мај, заедно со ученици од 8 до 9 одделение, со нивни родители и наставници. Заедно ќе сме со дечиња од Националниот ромски центар и штетениците од Порака Наша. Заедно ќе пееме на повеќе јазици: македонски, ромски, турски, албански, српски и на англиски јазик. Па покануваме да дојдете, бидејќи ќе биде преубаво. Ова е потврда дека училиштето работи посветено и ги следи сите конкурси и проекти кои ќе придонесат за унапредување на образовниот и воспитниот процес на своите ученици.